Стоматолошките ординации во периодот на пандемија се обврзани да работат 8 часа, но истите треба да примаат само итни случаи. Но дали станува збор за итен случај или не, ова треба да го одлучат матичните стоматолози. Ова е заклучокот на Стоматолошката комора на Северна Македонија. Додека сите матични стоматолози се обврзани да работат, од друга страна, нема да работат одделите за ортодонтија, протетика, орална хирургија, максилофацијална, како и сите дентални технички услуги. Стоматолозите велат дека ги почитуваат сите мерки на Светската здравствена организација како предуслов за заштита на здравјето, но повторно, според нив, работата што ја работат го става нивното здравје во опасност, бидејќи мораат да стојат близко до пациентите. Мулта теми се го джаја резикшме да понуват на кат период кохоре, деп се не упрмбавам и рекомандимевет организата с батрорешен децода, де рекомандимевет министришен дециз, порез го джаја резикшме, па си не мунтам се јеми на виене пар да ме тонта стафит миксор, цилет и пранувам пациентет, де не прмјет аеросолит, мунта шпрндахет вируси, да прандај мунтем че јеми гоѓа, да мотам јеми гоѓа да ризикуар нга вируси. Најголем проблем е да се одреди итноста на случајот, затоа сите стоматолози апелираат до граѓаните да не се јавуваат кај матичниот стоматолог доколку немаат големи болки, бидејќи освен што го ризикуваат своето здравје, го ризикуваат и здравјето на медицинскиот кадар.